Почитуван колега Павле Трајанов, навистина имам мешани чувства кога станува збор за вакви заклучоци. Седите во владата, а сепак со овие заклучоци признавате колку е штетен овој договор. Да не ја залажуваме јавноста, да не се залажуваме сите. Францускиот предлог и она што го работи владата не е договорено преку ноќ и не може на овој начин со вакви заклучоци да биде одбранен. Барем има една добра работа во заклучоците и ги признавате сите оние штетни работи за кои што зборувам. И вие барате да се изостават од рамката билатералните прашања. И со овие заклучоци се бара првата меѓувладина конференција да не биде составена од два дела. Бараме еднаков третман како сите држави. Меѓутоа, лицемерно од вас е тоа што седите во влада која што ова го договарала позади наш грб. Колку пати зборувавме на Комисијата за европски прашања дека е потребно да работиме согласно деловникот и да разговараме за кои чекори ги презема владата. Колку пати сме зборували на Комисијата за надворешни работи и не доаѓаат. И вие упорно седите во владата. Со овие вакви заклучоци, за жал, господине Павлов, вие само налекувате на возач на колата за бегство. Додека се плячка внатре банката, вие надвор држите приказни дека ќе ги возите доколку извлечените пари се од нивна жиросметка и па не се. Првата меѓувладина конференција е составена од два дела. Бугарските играња за јазик за идентитет се составен дел од францускиот предлог. Зарем сметате дека Франција, која има 400 години стара дипломатија, ќе дава ваква понижувачка рамка без амин од луѓето кои што требаше да седат овде? Сметате дека за тоа не знае Ковачевски и Буер Османи? Знаат. Меѓутоа, спонзорот на оваа цела игра, а се плашам да не и на вас, е Зоран Заев. Тоа е спонзорот, тоа е човекот кој стои позади ова. Затоа, со вакви заклучоци, само ќе ви се заблагодарам што јавно признавате дека не чини и дека сретни за Македонија, и за македонскиот јазик, и за македонскиот идентитет, и за македонската култура. Да не зборуваме за тоа што ќе бидеме раздвоени од Албанија и ќе имаме еден тежок пат на асимилација. Затоа, наместо да бидете возач на колата за бегство на владата, додека се плячка и се ограбува државата и додека се понижува македонските национални чувства, треба да излезете од возилото во кое што се наоѓате. Треба да ја напуштите оваа срамна влада и да го слушнете народот кој што зборува надвор. Затоа што со вакви заклучоци во последен момент не можеме да промениме ништо. Јас